Влага температура и лесни промени на крвната слика се најчестите појави кај малите деца кои се позитивни на COVID-19, велат педиатрите. Речи се 99% малите деца го поминуваат коронавирусот асимптоматски и најчесто клиничките симптоми се благи и кај нив завршуваат за 1 до 2 дена. Педиатрите велат дека позитивните деца на COVID-19 најчесто поминуваат со витаминска терапија. Децата од сите возрасти можат да заболат од COVID-19. Најголем дел од инфицираните деца ја немаат типичната клиничка слика, која ја гледаме кај возрастната популација, туку најчесто имаат лесна симптоматика, па дури и никакви симптоми воопшто. Како одговор на прашањето зошто е тоа така, се разгледува можноста дека детскиот имун систем реагира различно кон вирусот во споредба со имуниот систем на возрасен. Клиничката слика кај дете болно од COVID-19 може да вклучува еден поширок спектар на симптоми, меѓу кои покачена телесна температура, затнато или растечено носе, кашлица, болка при голтање, малаксаност, главоболка, гадење, повраќање, диареја, болка во стомачето, намален апетит и така натаму. Но, како што спомнав, еден голем дел од децата се асимптоматски. Ова сепак не значи дека тие деца не можат да ја пренесат инфекцијата, напротив, необходна е нивна изолација и ограничување на контактите. Како што слушате, станува збор за неспецифични симптоми на вирусна инфекција, така да за поставување на конечната диагноза се комплетираат податоци од епидемиолошка анкета, детална анамнеза, лабораториски анализи и на крај земање на бриз за тестирање. За жал, еден мал процент од детската популација манифестираат и потешка форма на инфекција со овој вирус, а како пациенти со повисок ризик за таков тек на заболувањето, се деца со хронични заболувања, потоа вродени срцеви аномалии, вродени, т.е. примерни имунодефицити, метаболни заболувања и некои други имунокомпрометирачки состојби. Педиатрите апелираат до родителите доколку имаат во фамилијата позитивни на COVID-19 да биде прегледано и детето, да му се измери температура, да биде преслушано и да се провери крвна слика со ЦРП и да му се следи состојбата.